Ако е издадена фалс лиценца, обврска да го најде тоа, да го истражи тоа, да го открие тоа, паѓа на инспекторите на МВР. Бидејќи инспекторите и МВР имаат надлежност и законска одговорност да проверат дозвола за работа, да проверат лиценца, да проверат сето. Инспекторот од полиција ќе дојде, ќе му рече: "Дај ми ја лиценцата." И он ќе му ја даде. И он ја гледа лиценцата и се јавува во ДПИ. "Ај проверете оваа лиценца овдека, архивски број тој и тој, издадена тогаш и тогаш, дали ја имате во регистар?" И они во регистар му викаат: "Ја нема." Или му викаат: "Ај провери го пак архивското бројче, изгледа ти е грешка, ми го прочита, пошто овдека кога ќе го прочитам архивското бројче ми излага кореспонденција со странски инвеститор." Инспекторот ја чита пак и они му викаат: "Не бе, не е тоа бројче." Инспекторот констатира во тој момент дека лиценцата е фалс. Го затвара сопственикот и клубот. Ако на време инспекторот во МВР и ДПИ провереле дека лиценцата е фалс, ќе го затвореле. Повторно доаѓаме до фактот дека никој не проверил во последниве година дена и последните 15 години дали лиценцата е валидна или фалс. А полицијата има превентивна улога да превенира вршење на кривични дела или да санкционира при извршено кривично дело.